Поголема багра од СДСМ ниту имало, ниту ќе има во овие 30 години во Република Македонија. Багра која што, еве, денес сака да воведе робовладетелски односи во Република Македонија. Не треба ништо друго, требаше да ѝ одговорите на новинарката што ве праша дали со воведување на овие закони ќе го загрозите позитивниот извештај на Република Македонија од Европската комисија. Тоа требаше да ѝ одговорите на новинарката. Затоа што со овие закони вие ќе го загрозите извештајот на Европската комисија за Република Македонија, а устите ви се полни со Европска унија. Како ќе одиме во Европска унија со негативен извештај, колега? Како ќе одиме? Со зборови не се оди во Европска унија, се оди со дела, се оди со работа, се оди со подобрување на условите за живот на луѓето кои што живеат во Република Македонија. Не се оди со празни зборови во Европска унија. Вие може да трубите тука Европска унија денови и ноќи, но џаба. Не се оди така во Европска унија. А околу трибините што ги одржувате ги гледам, затоа што цела држава ви се смее, затоа што имате по пет луѓе на тие трибини. Никој не ви верува, ниту вашите ви веруваат повеќе. И не треба да ви веруваат, затоа што воведувате вакви робовладетелски односи.